Апсурдно е во денешно модерно време, кога знаеме дека покрај она што се вика фалба од страна на ресорниот министер, директорката на клиниката за акушерски болести и оној процес дека е модернизирано се, имаме повторно огромна смртност кај бројот на новороденчињата. Тоа што значи дека во март оваа година бројките се фрапантни и се стига до 33 бебчиња кои што се умрени веднаш после одреден временски период после раѓањето. Исто така, фрапантни се и моменталните бројки, кои што во четврти, пети, да кажеме, овој месец, се веќе 61. Значи, процентот на смртноста на бебињата веќе ја надминува и ланската бројка, која што беше катастрофална, а исто така и во овој момент бројките се фрапантни. Според вас, која е конкретната причина за ваквата смртност и за ваквите црни податоци, црни статистики во однос на новороденчињата? Секако дека доста време се алармираше во врска со сетата ситуација како што треба да биде конципирана и средена, но сепак јас мислам дека недоволниот кадар, партиципацијата во самиот сектор кој што е или во самото одделение, педиатриско одделение, доведе да бројките станат катастрофални. Она што значи дека ние како фела самиот труд што го вложуваме во целата работа и сето она кое што кај нас е потребно за да се направи во врска со намалувањето на бројката на смртност кај новороденчињата, тоа веќе го нема. Значи ние, за разлика од другите држави, ние сето тоа не го правиме како што треба. Во 2010 година лансирана е програмата за здравствена заштита на мајките и на децата. Дали постои се уште оваа програма и дали има некаков ефект? Значи, кај нас таа програма секако дека е изрекламирана и дека според таа програма и треба да работиме во врска со заштита и насоката на новите родители, во врска со заштитата и претходното, значи инутеро на самите бебиња, но сето тоа кај нас не се одвива. Тоа се должи на лошиот моментален, како да кажеме, менаџмент кој што во моментот се работи во нашата држава. Да, спомнавте партизиран кадар. Сметате ли дека со промена на власта ќе има и одредени реформи кои ќе дадат резултат во здравството, особено во гинеколошко-акушерскиот оддел? Секако дека очекувам дека со промена на власта и луѓето кои што ќе бидат поставени на тие функции, секако дека треба да бидат професионалци. Прети се тоа да не бидат партизирани луѓе, тоа да бидат луѓе кои што многу добро си ја познаваат работата во својата фел. Она што ќе не доведе до конкретниот успех ќе биде само работа со професионалци и правење и создавање на кадар кој што ќе работи совесно, честно и во правец на подобрување на наталитетот, односно на намалување на смртноста на бебињата во нашата држава. Кој треба да поднесе одговорност за овие мртви новороденчиња? Уште минатата година, откако рапидно почна да се зголемува бројот на умрените дечиња после раѓањето, одговорноста е на раководството на Министерството за здравство. Одговорноста е кај министерот, одговорноста е кај директорот на гинеколошко-акушерска клиника. Одговорноста треба да ја побараме дури во раководителот на тој оддел кај што се дешаваат сите тие работи. Секако дека досега од никого немаше никаква одговорност, досега нити еднашка министерот во своето излагање не ги поднесе консеквенците и не поднесе некаква си одговорност нити по одговорните луѓе кои што беа во целата таа работа. Мислам дека затоа и на самиот почеток напоменав дека ваков абсурд се случува само во Македонија. Ваков абсурд во другите држави знаеме кој како го плати и кој како одговара. Информирана ли е Светската здравствена организација за овие податоци? За жал, јас мислам дека Светската здравствена организација не е информирана ниту за првото тромесечи. Постојат надлежни органи кои што секако можат и тоа да го проверат, треба се провери во Министерството. Во Министерството делува како една тврдина, која што сега за народот е затворена и за сите информациони агенции, затворена и дури за Светската здравствена организација. Од таму податоци, бројки, релевантни не може никако да се добие. Дури Заводот за статистика мислам дека ги добива погрешните бројки или цифри. За сето тоа има за сето тоа има книги во кои што се запишуваат тие ново умрени дечиња, каде што може да се проверат и да се видат. Тие бројки секако дека ги поседуваме и дека ги имаме како доказ.